Градскиот трговски центар во информација доставена до Македонската берза соопшти дека 2022 година ја завршиле со загуба од над 600.000 евра. Ново изјава за Канал 5 директорот Ѓорги Трајчевски тврди дека загуби немале, туку напротив ја завршиле годината со 4 милиони денари добивка. Во писмената информација пак стои дека имале приходи од 3,8 милиони евра, а вкупните трошоци им биле нешто над 4,4 милиони евра, односно остварили негативен финансиски резултат од 640.000 евра. Трајчевски ова го објаснува како последица на амортизацијата, односно староста на објектот. Не е точно дека градски трговски центар работи со загуба, тоа е одраз на амортизацијата која влегува во работењето, и амортизацијата е околу 40 милиони. На први календарска година градски трговски центар влегува со загуба од минус 40 милиони. И практично ради тоа е загубата. Бидејќи старост на објектот, финансиски така се гледа. Како стари објектот, така амортизацијата се зголема. Амортизацијата, ако ја тргнеме на страна, тогаш градски трговски центар е со добивка од 4 милиони денари. Најголемиот дел од дуќаните на трговскиот центар се распродадени, а раководството ги има задржано 30% од просторот, и тоа најчесто неатрактивните локали, што дополнително го отежнува процесот во кој би се движело ова место, вели директорот. Градскиот трговски центар, кој е создаден пред половина век, со сите недостатоци, мани и предизвици на денешното време, и понатаму живее. Граѓаните велат дека порано ГТЦ бил поубав и поради продавниците во кои што можело се да се најде. Она што најмногу им пречи се рекламите кои висат на надворешниот зид, што е надворот концептот на белата боја на ова архитектонско чудо, како што многумина го нарекуваат. Јас сум 74-та сум во трговски центар. Кога се отвори трговски центар, тоа нешто беше поим за центар. Не е како сега што е. Сега се раз. Се раздели. Да влезеш све да си најдеш на едно место. Се за нас повозрастни нема, шетени бутици нема ништо. Тоаш на едно место ќе влезеш и све ќе си пазариш, ќе си земиш. Тука работев и се беше поинаку. Има нешто што е поубаво, еве да речеме паркот горе, и можеше уште да има зеленило, меѓутоа продавниците одумираат, се затвара, веќе не е тоа. Пред десетина години владата на Груевски планираше да го затвори ГТЦ со барокна фасада, но по протестите на граѓаните се откажа од намерата.